Добар ден, почитувани граѓани, ми претставува огромно задоволство денеска во присуство на амбасадорот на Република Босна и Херцеговина, присуство на градоначалниците на општина Бутел и Чаир, во присуство на советниците на град Скопје и официјално, иако веќе во употреба, да го пуштиме во употреба првиот дел од булеварот Босна и Херцеговина, инвестиција вредна околу 100 милиони денари, која што за некаде околу година и пол еве ја завршивме. Се сеќавате дека овдека имавме една стара улица која што исто така се викаше Босна и Херцеговина, која што 50 години не беше нити реновирана, нити асфалтот обновен. Еве сме сега, присуствуваме на најмодерно можно решение во сообраќајна смисла, целосна инфраструктура, шест сообраќајни ленти, две велосипедски и две пешачки патеки, средишно зеленило, странично зеленило, која што булевар всушност претставува дел од секундарниот северен прстен за кој што разговаравме во текот на кампањата во 2017 и ова е неговата реализација. Булеварот се протега од улица Македонско-косовска бригада до раскрсницата кај Александар Рударевски и Кемал Сејфула и ова е првата фаза, втората следи на пролет. И е булевар кој што ги поврзува граѓаните на општина Шуто Оризари, Карпош, Чаир, Бутел, Железара, со остатокот од градот и заедно со Христијан Тодоровски, Карпош и еден брз излез на обиколницата на нашиот град. Градот и тоа како вложува во современа, во нова инфраструктура, во тек е работата на булеварот Никола Карев. Кога ги вршиме овие реновирања, ги замолувам само граѓаните да се придржуваат кон сообраќајните правила кои што ги имаме, затоа што вакво богатство како што го добиваме со овој булевар ни следи на многу места во нашиот град. Ви благодарам, благодарност до амбасадорот, во чест на државата Република Босна и Херцеговина, ете и овој булевар денеска го пуштаме и официјално во употреба, без многу помпи, без многу сечења ленти, едноставно граѓаните сами да уживаат во ова што како квалитет се внесува во животот во Скопје. Благодарам.